Нови работни униформи добија дел од вработените во работната единица Комунална хигиена на Кочански водовод. Ги донираше компанијата Екопак Хит како дел од програмата за управување со отпадот, што доби согласност од Општинскиот совет. Со неа, меѓу другото, е предвидено во период од 5 години преку разни форми во општината да бидат донирани околу 5,5 милиони денари. Работните униформи веќе им се поделени на вработените, а тие се само дел од донациите што се наменети за водовод. Ова е само еден дел од предвиденото во нашата програма. Овој дел е составен од донација на работни одела и капа за секој работник, а за останатиот дел ќе следува после овие празници. Доделивме околу дваесетина униформи кои што ќе помогнат на вработените во извршувањето на нивната работа. Според менаџментот на Екопак Хит, донирањето ќе продолжи до крајот на оваа и почетокот на идната година. Наскоро се очекува водовод да добие опрема за собирање отпад и специјализирани контејнери. Освен тоа, неодамна беше донирана и мрежа за оградување на градската депонија, со што е оневозможено влегувањето животни. Со оглед на тоа што Екопак Хит има потпишано меморандуми за соработка и со соседните општини, донации ќе има и за нив. Во текот на идната година, според програмата, предвидено е контејнери за разделно собирање отпад да добијат пробиштип и Делчево.